Лисицата и грозјето. Според оригиналната басна на Езоп. Еден сончев есенски ден, гладната лисица здогледала зрело грозје на висока лозница. За да го дофати, скокнала еднаш и уште еднаш, но безуспешно. Грозјето висело високо на гранките од лозницата. Не сакајќи да го признае својот неуспех, лисицата си ја завртела долгата мека опашка и, лажејќи се себе си, гласно рекла: „Не го сакам ова грозје, сѐ уште е кисело.“ Гладна си заминала од лозјето. Лозје, поле на кое што расте грозје на лозници. Грозје. Велиме дека може да биде бело, доколку е жолтеникаво или зеленикаво, и црно, доколку е темно фиолетово.